Светскиот ден на победата над фашизмот, 9 мај. На денешен ден, на 9 мај 1945-та, неколку минути по полноќ официјално заврши Втората светска војна, најголемото зло на човештвото. Во војната учествувале 61 земја со вкупно 2,1 милијарди жители, или 96% од светското население. Во виорот на војната загинаа 50 милиони лица, од кои 30 милиони цивили, а само во нацистичките логори беа убиени 12 милиони луѓе. Актот за безусловна капитулација на Третиот рајх во име на Врховната команда го потпиша фелдмаршалот Вилхелм Кајтел, генералот Ханс Јигер Штрумф и адмиралот Ханс Георг фон Фридуберг, додека од страна на сојузниците своите потписи врз документот ги ставија рускиот маршал Георги Жуков и британскиот генерал Артур Тедер. Со овој чин заврши најстрашната војна во Европа. А нацистичка Германија, која на 1 септември 1939 година ја започна војната со нападот на Полска, престана формално да постои како оружена сила. На Далечниот исток војната заврши дури на 2 септември 1945 година, кога Јапонија капитулираше по бомбардирањето на Хирошима и Нагасаки со дотогаш непознатото оружје, атомска бомба. Ако фашизмот беше најлошото зло што го снајде човештвото, тогаш обединувањето на Европа е најуспешниот проект на 20-тиот век.